Решението на кризата е да се почитуваат демократските правила и стандарди кои се напишани во Уставот, порача Јоханес Хан по средбата со македонските политички лидери. Еврокомесарот не сакаше да го коментира отсутството на председателот Иванов, но сепак напомена дека во вакви моменти председателот треба да е во државата, бидејќи неговата улога е од голема важност. Во интерес на земјата, секој актер треба да ја игра својата улога, треба да биде свесен за своите одговорности и обврски, треба да го почитува уставот и доколку има предлог, ако има владина програма која се базира и која го почитува уставот, тогаш тој треба да се согласи и да го поддржи формирањето на таа влада. Еврокомесарот вели дека со лидерите на партиите имал доста продуктивни разговори и дека од нив слушнал интересни идеи за тоа како треба да се одвива развојот на земјата. Сепак, според Хан, од голема важност е да се почитува уставот на државата. Тој меѓу другото напомене дека победник не мора да биде само онаа партија која освоила најмногу гласови на изборите, туку и партиите кои имаат најмногу места во парламентот. Она што е важно е која групација има стабилно мнозинство во парламентот, бидејќи после сите овие години на внатрешни разговори и фокусирање на политичката криза, мислам дека е важно да се води грижа за судбината на државата, низината евроатлантска перспектива, економските предизвици и безбедносните прашања. Доцна синоќа, веднаш по завршувањето на средбата со представниците на политичките партии од Македонија, во заедничко соопштение еврокомесарот Хан и европретениците Кукан, Вајгел и Флекенштајн побараат лидерите да покажат одговорност и да се овозможи брзо формирање на нова и солидна коалиција, бидејќи тоа е единствениот начин за земјата да се врати на патот кон Европската унија.